Извештајот на експертскиот тим на Европската комисија најголемо внимание посветува на делот на работата на управата за безбедност и контраразузнавање. Поранешниот директор на УБК Горан Митевски потенцира дека во забелешките јасно се чита дека експертскиот тим прсот го вперил во високите државни личности кои сите овие години го злоупотребиле безбедносниот систем. Забелешките на извештајот на господинот Прибе укажува првпат официјално дека Управата за безбедност и контраразузнавање за прислушувањето на повеќе од 20.000 граѓани на Република Македонија користеле својата опрема, спротивно на изјавите на премиерот Груевски, кој тврдеше дека прислушувале странски служби, дека било користено некое комбе. Исто така, во делот на извештајот се укажува дека е сконцентрирана голема моќ во Управата за безбедност и контраразузнавање. Митевски истакнува дека УБК треба да биде строго контролирано од Собраницката комисија за надзор над работата, но истовремено со законски измени и да се одземе влијанието на првите луѓе на полицијата. УБК не треба да има пристап до самата опрема за прислушување. Дека тоа тело, односно досегашната управа за оперативна техника или пета управа, како што се вика, не смее да биде под директна контрола на УБК и хиерархиски поставена под директорот на УБК. Значи, таа опрема мора да ја вршат експерти во петата управа кои нема да му бидат подчинети на директорот и да му даваат лични извешти на него или на некој други во управата за безбедност и контраразузнавање. Таа мора да се одгои и да биде една независна управа која по налог на само на судот ќе може да прислушкува одредени телефонски броеви за потреба на судски постапки. Брисел во делот пак на изборите наведува дека и покрај тоа што во извештајот на ОПСЕ стои дека тие биле ефикасно спроведени, сепак, повикувајќи се на снимките од 7-та и 8-та бомба кои се однесуваат на изборните нерегуларности, потенцира дека постојат голем број неправилности. Тоа се доста сериозни забелешки за една земја која сака да биде членка на Европска Унија. Значи, стандардите за изборите, да се, место да се подобруваат во секој изборен процес, сметано од 2011-та наваму добиваме све полоши забелешки. Во препораките за изборите посебно е акцентирано професионализација на Државната изборна комисија, но и со проблемите со избирачкиот список. Значи, без ефикасна Државна изборна комисија и процесуирање на сите забелешки, во однос посебно е акцентирано што не постапувале по очигледните наводни, мислам, очигледните приговори, сметам дека е недозволиво и акцентот е ставен да се професионализира и таа да гарантира правечни избори. Значи, дефинитивно ние треба да одиме на примена на регистрација на гласачите пред секој избори, со тоа ќе се надмине целиот проблем со избирачкиот список. Во документот на Прибе, покрај изборните нерегуларности и работењето на УБК, беа нотирани и проблемите во судството, медиумите, корупцијата, како и препораки за реформите што се необходни во тие сфери.